Благодарам. Господине Диме Велков, ако внимателно, се извинувам, Диме Велковски, што 97-ма која беше таму, да, тоа ми е вечна дилема. Господине Диме Велковски, ако внимателно ги читате анализите кои што се однесуваат на оваа тематика, ќе видите дека ова што во моментов е предизвик и за Македонија и за регионот, ќе трае не наредниве години, туку наредниве децении. Наредниве децении. Погледнете ги земјите од кои што луѓето во моментов кои што транзитираат низ Македонија претежно се приведени. На пример, во моментов имаме страшно зголемување луѓето кои што доаѓаат од Пакистан. Пакистан има 200 милиони жители. Бангладеш 180 милиони жители и така натаму и така натаму. А да, се согласувам, Велковски, дека никој од нив не ќе да остане во Македонија, затоа што нема човек кој што не си заминува од Македонија. На Македонија се случува најголем екзодус последниве 200 години и вашата програма за живот во Македонија се сведе за програма за живот во Германија, Канада, Шведска и Австрија. Тоа што и се случува на Македонија со оваа влада на СДСМ за живот во Македонија. Апсурд. Ви благодарам.